Кажи, дечко, ти што проблем имаш? Многу голема мака имам. Надалеку се гледам. Се гледам надалеку од 2006 натаму, а околу мене ништо не можам да видам. Ништо не приметувам. Ау, знам тачно ти што проблем имаш. Од сабајле 10 души вакви као тебе ми дојдоа. Ајде види ова, молим те. Види, па што убаво ти стојат. Ајде види овде се. С, Д, С. Ти си само за овие оквири. Гледам, докторе, ама пак надалеку се гледам, околу мене ништо не приметувам. Али оквириве се одлични, ќе си ги земам, ќе си ги носам овие. Слушај, ти не мора на мене да ми кажеш, јас знам дека ти само се правиш дека не гледаш околу тебе и пред тебе. Али, за ипак, да, ако инсистираш, задржи си го оквирот, ќе ти дам јас, има едни нови апчиња, Видовит Форте. Еве ти. Овие ти се да ги пиеш редовно, за да гледаш и пред тебе малце каде одиш тука. Немој утре ќе се сопнеш, ќе скршиш глава, после друг ќе ти биде крив. Ајде. Ова. Напред, напред. Ајде, леви, леви, леви. Давај, давај уште, ајде. Иди, иди, иди. О, добро. Што бе, мајсторе, многу ти свири ауспухов? Не тоа ауспух, бе, мајсторе. Паркинг сензоре. Ама, просвирен ти е изгледа. Добар ден. Добар ден, шо вака со ретровизоров у рикверт само? Што си ти за кај мене? Напред ништо не гледам. Морам вака со ретровизор, со ретровизор наназад, ама убаво гледам. А напред ништо, да не е во ретровизор, ќе се кршам цел. Тоа е. Само наназад, а? И, ама ти е добар џеперов тебе. О, а со еполети, а? Беше тој чино ми маш, ама ми искинаа, да, ево, мај. А, ајде, баш да видам се. Тоа не е многу битно што ми искинаа чиновите. Мака имам што не може да гледам, бе. Се со ретровизор одам. Ајде да те видам. Ај, В, М, Р. За тебе, бе, батка, има, јас знам тачно што ти е, дијагнозата ти ја погаѓам одма. Кажите. Ти си со овие наочари, ништо нема да видиш. Меѓутим, имаш среќа сега со ова што го направија у Собрание и Уставен суд, законов што го сменија, да можеш од позиција во опозиција, диспозиција, корзо, мислам, дај, дај тие наочари. Ете така. За тебе имам се едни убави, види, розови наочари. Е, така, победи си у позиција. И, се розово гледам, бе. Па ти ќе почнеш се розово и да размислуваш? Е, шо е убав вие свет. Е, гледам поток, наму цвет. Е, и птица влет. Е! И птица. И гаранција ти давам до следните избори. Ако нешто па не е у реду тогаш, па дојди, ќе ги заменим. Добар ден. Кажи, дечко, што проблем имаш? Све гледам бистро и чисто, мислим, знаеш како гледам? Као сокол. Како бе, со, па ти да имаш орел на оваквото, зашто сокол? Добро, до кога ќе ги делите така луѓите? Па, што има тоа врска? Птица си е птица. Добро, бе, ако гледаш све така убаво, бистро и чисто, па што, Стојко, си дошол кај мене? Тоа дека гледам чисто, мене ми треба нешто малку да ми го замути, пошто сум читал ја дека најбољи бизнис се прави на мутно. Јасно ми е. За тебе имам едно изузетно убаво моделче што ќе ти замути се. Многу модерно, без рамка. А, не, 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 како без рамка, богати? Па дали си го читал ти рамковни договор, мора све да биде со рамка. Ако немаш ти без рамка, ја ќе си ги земем овие што ми ги даде мој цимер. Ау, ако ти мутат убаво, со здравје да си ги носиш. О, доволно му мути и ќе си носим, да знаеш. Пријатно. Добар ден. Добар ден. Што ти е проблемот, дечки? Батка, ништо не гледам. Па како сакаш да гледаш, си ги бапнал овие за заварување наочари? Ама, батка, нема везе, бе. И со цвикери, и без цвикери, ништо не гледам. Ај, баш да видам, ај, гледај тука. Ај, Па ја сега гледам ти зашто ништо не гледаш. Е, зашо не гледам? Па ти не припаѓаш нигде. Па шо има везе? Па ти си обичен граѓанин, бе, ти си обичен смртник. Па шо, бе? Па шо има ти да гледаш? Ако гледате, после ова не ви чини, она не ви чини, оговарате само по луѓе. Ти нема потреба да гледаш, ти само слушај што ти викаат, сега ќе ти го дадам стапов, фати се за стапов и бркај си работа. Многу ти е мазен стапов, батка.